Yes, your opponent. All witnesses have been dealt with. No one is aware of your identity. Ne. And no one is suspicious of your disguise. Не, шеф отгледа. О, добре. Добре. Кюти. Не мога си кажал на некој нешто што се десило тука. Шит. Окей, како и да губиме поени за убиство, што значи дека требаше преска се продолжиме. Се извинам, джипери, што потрошив време без потреба. Али од сега ќе играме како што ќе играме. О, батко, седи таму. Ај ти. Оди таму. Еве, али што за пресоблакање, со примероци остаени. The container is now full. There is no more room for additional bodies or for you to hide. Ајде. А кај тој другиот што губев? Шит, кај да го скријам овој? Ена ковче. Yeah, ајде не се покажеме. Ајде. Каже ми дека има место кај да го скријам тука. У фрижидер, може да го скријам? Боже! Оди, смрзни се! Колко е морбидна игра, леле. Дай ми нож. Кога сме веќе тука. Дай ножот да гајам некој глава. Не ми треба радио, лол. Put two men on it and check the ravine. Maybe the driver had an accident. Over. Okay, што ако ги отворам овие за светло? Дали некој ќе се качи за да ги исклучи, така? Е, дојди ти ваму. Ти ми требаш, ела. Ела бе, влези ваму. Hey, don't forget the HQ barbecue on Sunday. Не се секири. Чекај. Не можам, кој да убијам ќе ме видат. Така да... ќе видам дали ако ги отворам... оние горе... оние ролетните ако ги отворам, може би со тој начин ќе дое некој да ги исклучи и ќе... Yes! Качи се да ги изгаснеш. Качи се, yes! Кој иде да се качи? Сериозно, главниот ки иде да се качи? Па до сега знаеш колку можев да губиам одма без никој друг. Лале. Не треба слуги да ги исклучат бе. А, ела. Кај си бе? Добро, помини. Добро, помини, извини, помини. Ајде биди. Иди изгасни ги тие. Сидам ја, еве. Ха! Те излажав. Бич! Окей. Кикард. Јес, поените ни се у позитивност. Јујо! Кај е излезот? Тоест влезот што и да треба? Може да трчнеме малце? Трч. Абе, овој... You will unlock an assassin technique. Абе, да. Open the notebook to see your next unlock. Да видиме. Значи може да отклучуваме ако имаме јак скор. И... добро. Найс. Супер. Да. Unlock. Пип. Цак. Оу. Сега сме ептен high level security тука. Closing in on target. Well done, 47. Now remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for. She is too dangerous to be left alive. Ah, yeah. When you pull the trigger. Važi. What? Diana, ova je... Ne.
Vaka? Wait. Кога стай пешки, рве? Окей, я уби. I should kill you. Why did you do this? Шо, нема да я убия, лол. 47! Captain, what's wrong with this thing? Нема да я убия. Even you, 47. We used to have honor. Diana, I... No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand. Fuck. Something's not right. You won't last long. There's no time. You still have a chance. In my robe. A letter. Now go. Take the girl and run. Before Travis finds out. Please. Do not let her turn into you. Promise me. I promise. Ай, те, что? Също идеме со два пиштала. Running is noisy and makes it easier for your enemies to spot you. Ќе убиваме се што има овде. Nice. Онда да играм на маус, тоа би било феноменално. Agent 47 can deal with enemies swiftly and with great precision. Note that while you are focusing on your targets, you expend instinct rapidly. Okay, нема везе, не ги убиваме току така. Што? Turn the camera to focus on your enemy, then lock the shot. Fatal damage. Focus on the next enemy. Оу! Оу! Make sure to deal fatal damage to all four enemies. Оу! Киреши, бе, брат! Киреши! Шит! Не бе, каков дискайз. Оу, шит, еве, ова е керката на Диана? Или што? You know who I am. I know. She's dead, isn't she? Come on, stay close to me. Where are we going? На едно волшебно место. Oh damn. Oh damn. Get in. It's done. Oh damn, дай ми да возам. Work, 47. Bring the girl to the extraction point. Oh. О, не. О, нема да носи the extraction point. Нема да носи таму. Чеј, што? О, дека има. The agency want you. I don't know. I guess I might have. Diana did this for you. Why? Please, she was my only friend. She took me away from the doctors. О, пријател, лол. Tell me about the doctors. Што се случило? It's really blurry. Like really bad dream. Why? We need to go. А колата ќе пукне, дечки. Или нема да пукне. There's nobody here.
I think the asset has gone AWOL. God damn it! I was afraid it couldn't do it. I want every agent on this, you hear me, Jane? Ти сега се неприятели на Agent. Нема го на ето 47. Because I am the best agent.